Почитувани гледачи, добра вечер. Петок е, 19 часот е, време е за подкаст Радар. Јас сум Сотир Костов и полека емисиите ги нижиме, па се надеваме дека доскоро за една-две можеби ќе дојдеме и до некој јубилеј. Оцени дека вечерва треба да го затвориме кругот со изборите, локалните избори 2025 година и малку да поразговараме за што се случи на изборите, на првиот круг, помеѓу двата круга, на вториот круг, откога се објавија резултатите, какво беше однесувањето на лидерите, па на дел од медиумите имаме некое чудно однесување. Ја приметувам спинување, не знам дали сум во право или не, и така натаму. За таква тема, човек кој го познавам пред некои си десетина или нешто и повеќе години, одлучив да го викнам вечера, кој дава повеќе слојно објаснување на општествените политички, правни, социјални појави и односи во Република Македонија, тоа е новинарот Христо Ивановски. Ние и си го викаме и Хрива во прекор, се надевам дека нема да ми се наљути. Добра вечер, Христо. Добра вечер. Како си, добро дојде. Хрива. Така, да. Хрива 82. Инаку, драги гледачи, морам да ви кажам дека не случајно е викнат тој. Тој е посматрач, обсервер на избори во Соединените американски држави. Пред некои десетина години сме имале на една телевизија емисија за меѓународни односи. Тоа беше 17 година изборите во Америка, кога Трамп првпат победи. Ја првпат му реков: Хрива, што ме викаш од телевизија, немам појма од меѓународни односи. Тој вели: не, можеш ти да зборуваш. Не се секај, па некако погодивме кој ќе победи, кога сите беа за Хилари Клинтон. Добро ни дојде. Како се прво те прашам? Не сме видени од поодамна. Добар сум. Имав малку една посета надвор од Македонија, бев до Катар на кратко, видов таму некои интересни работи. Да. Гледам како Катар станува центар на меѓународната политика и се обидува нешто да направи, до сега успешно во некои мировни процеси. Сега сум тука, го фати вториот круг за гласање, аз сум во Карпуш. Така. Комши сме што беше густо. Комши сме со Христијан, комши сме и со Стевчо. Да. А еве и од Нелиста општина и од Сотир, тешка борба, така, на крај испадна, нели... Мислам, се беше коректно. Ова соопштението, Стевчо, не ми се бендисува, да ти кажам. Ама еве, да речем, ја можеби нема да го коментирам, можеби као на гостин тебе, или за почеток, ќе ти види, препуштам ти да го коментираш. Едно препуштив, не е само новинар Христо Ивановски, тој и поет, што е многу интересно. Ретко кој новинар е поет, има некои од него некои збирки читано, така интересна поезија ни кажува. Ајде да видиме дали емисијата ќе ни биде поезија. Христо, многу чудно општество сме, многу чудна држава, многу чуден народ сме. Кога бројките ќе ни кажат една реална ситуација, кога реалноста е дека некој победил и тоа многу победил, коалицијата предводена од ВМРО ДПМН, кога во таа коалиција имаме трослоен победник, најголемиот победник е ВМРО ДПМН и по бројот на освоени советници 550 и по бројот на градоначалници 54 плюс 1 во Скопје, кога вреди кои не верувавме дека толку ќе освои, едни велат 9, јас велам 8, можеби овде струга стават, нели, тој независен, па подржан од вреди и од македонците и така натаму, ќе освои толку градоначалнички места, дупло да не речам повеќе од други конкурентот нивни, и кога знам ќе освои најголемата општина во Република Македонија Куманово, добро ќе го изгуби центар, некој ќе рече да, победа, ама нелегитимна победа, те немало излезност, те ова, те она, а не се запрашуваат кој не излегле на гласање, на кој му ги нема гласовите, некој има многу малку гласови, па освоил само 6 општини, а тоа е СДСМ, дуи од кажаните 5-16 општини дека ќе освои тамо колку 4 општини. И сега одеднашка гледам во медиумите спинување, гледам однесување на лидерите кое не е лидерско однесување. За почеток, каква е толкова ти ова ситуација, или поточно ви рекол, ово однесување на одредени актери на политичката сцена и јавната сцена во Република Македонија, тука алудирам и на новинарите, да бидам искрен, и на аналитичарите, од кој од добар дел не сум задоволен како се однесуваат уште од понеделникот. Да, ти одличен вака
шлагворд за дискусија и влезе во рбетот на некои проблеми кај нас што се однесуваат до процесот на гласање. Процесот на гласање трае 2-3 месеци. Значи, тој одпред за распишување на избори, па затоа и доаѓа опсе во посматрачка мисица барем 2 месеца порано. И заборави да кажам дека и во други држави, како беше во Словачка. Во Словачка 98 бев во така. Значи, човек кој е компетентен да зборува за избори. Тоа беше падна Мечијер. Владимир Мечијер. Ако сакаш поезија, има еден поет и джезер, основач на еси джезот, тоа е Гил Скот Херон, кој ја има култната песна напишано The revolution will not be televised. Значи, овој пат револуцијата нема да оди директно на телевизија. И има еден стих дека Реган е избран со 33% од регистрираните гласачи. И како тој, значи, поставува дилема, како може тој да биде легитимен председател на САД? Нели, еден од најјаките председатели. Па го сруши комунизмот, го сруши комунизмот. Сега да се надоврзам, овие избори се Горбачев. Овие избори се катаклизма комунизма. Вака да се надоврземе дека он го урна комунизмот. Горбачев на крај призна дека сгрешил за тоа што го направил. Значи, енглезите викат nuts and bolts, значи има се у изборите, бројки, одгласи и така натаму. Има една грешка генерална што ја направија повеќе медиуми. Они одма во рефлексно во насловите ставија изборите не беа демократски. Опсе не оценува избори дали се демократски или не се. Ето, објасни го на гледачите, бидејќи си експерт во таа област. Па не сум експерт, и користен обсервер. Опсе има еволуција во својот мандат и значи доаѓа до еден момент кога малку поинаку гледаат на нештата и таа оценка они не ја изнесуваат. Они велат вака: дали изборите се спроведени според законодавството, изборното законодавство? Дали биле фер, имало ли кампањи фер, имало ли пристап до медиуми и така натаму и така. Инциденти, дали судовите реагирале на време на жалби, на поплаки, дали процесот и на крај клучната работа, клучна во секој избори, дали изборниот резултат е реална слика на волјата на избирачите. Значи мнозинството кажало 54 градоначалнички места за ВМРО, они се апсолутни победници, тоа е и плюс градот Скопје. И плюс градот Скопје, они се со извонреден успех, сега вие не можете да им гледате во заби на тој успех, они треба да се порадуваат, иако извештајот на Европската комисија е дека строго темпиран во овој поглед и е порака што и каде они треба да се движат. Меѓутоа, ова кажува дека гласачите, мнозинството гласачи, ја поддржуваат оваа политичка опција, па дури отидоа и чекор напред. Тоа топрава треба да го анализираме, што они направија со вреди и со знам на терен. Да речеме во Кичево. Значи во Кичево имаме за прв пат еден таков интересен резултат, каде што нели мнозинството гласа за македонец, кој е па уште поинтересен кандидат затоа што е во мешан брак. Тој најновиот феномен што јас го посматрам, уште не сум пишувал, могуче е утре да пишувам во Курир за тоа, е чиста мултиетничка победа на граѓаните, жителите на Кичево. Не на, до сега како што беше Дуи, воен плен било Кичево, замисли, или како што некои се фалија порано во Арачиново, Дуи и СДСМ, туку Христијан Мицкоски во најавата беше многу јасен. Одиме да се обединиме. Кичево да го вратиме на граѓаните, а не на коруптивните елити. Кичево може да биде мостот на преминување на етничките поделби, како нели модел дека ние бираме градоначелник, не бираме албанец, македонец, значи бираме менаџер на една општина која има сериозни проблеми, значи Кичево има сериозни проблеми. Кој не бил одамна од Кичево, нека влезе да види на што личи тој град и кој го управувал до сега. Се надевам дека работите ќе трнат. И многу градови се запуштени од локалните самоуправи. Тоа е
Тоа е факт. Но и Струга е многу интересен феномен. Таму да Слично. речеме еден независен кандидат па беше подржан од други независни кандидати македонци. Значи они виделе во Ќура, него мислам, Ќура. Менди Ќура кој има една визија која не е поврзана етноцентристички за развој на Струга. Струга заостанува за многу градови, а има потенцијали да биде бисер. Значи бисер, македонскиот да генерира пари, работни места, перспектива и така натаму. Непознатиот наш бренд во меѓународните односи. Српските Тоа е. вечери на поезијата. Точно така. Како го цениш тоа дека Струга и Кичево беа синоними за отприлика 15 до 20 годишна владење од страна на поединци од ДУИ? Значи во Струга го имавме Мерко, кој сега знаеме потрупан е со кривични пријави, реални кривични пријави и е на црната листа на Соединените Американски држави, а ваму Дехари кој знаеме дека ништо не работи за Кичево, ама некако со ДУИ, со моќта на ДУИ успеваше да се одржава. Правото лице сепак јавноста му го запозна од тие снимки. Ја не ценам такви снимки и било што, ама такви изрази за граѓаните на Кичево, за жените, за ова, за она, мене ми кажуваат дека луѓето имале тортура годините наназад. Па нели е фатен... Што би кажал ти на тој план? Фатење на како беше на секс, дроги, рок н рол, фатење на видео снимки, човекот во немал никакви шанси таму да добие после сето тоа. И се ако збориме за некоја традиција на албанското семејство, он е контра тоа, он ги посипал со пепел албанците. Нели како чесен народ, како важно е семејството и така натаму. Од традицијата наназад. Точно така. Од годините. Втора работа е што не победи реториката на етничка поделба која е наметна во старт Али Ахмети, па дури и заканувачки, па дури ни обидот за архитектонски модулирање на Чаир од страна на Бујар Османи. Не читаат веќе луѓето, не ги читаат нивните пораки така како они што мислат. Тоа значи дека они ја изгубиле силата на теренот, моќта на парите, влијанието кај одредени кругови, па дури и бизнисмени кои викаат доста беше со нив. 20 години е премногу за една политичка опција. Тоа истото се случува и со Стефче Акимовски. Он можеби е невин, можеби ова пресуда не е добра и така. Не е правосилна, не знаеме дали е добра или не е добра. Ама бил градоначелник во 4 мандати. Со прекин. Тоа еднаш мислам дека има добро, ама тоа се 4 мандати, тоа е по дефиниција опасност за едно корумпирано функционерско место на, нели, менаџирање на една, како што он вели, најбогата општина која остава со урбаната, ја представуваше. Урбаната општина. Но тоа е факт. Ја мислам тука претседателката има право кога вели треба да се разговара за мандатот на градоначалниците. Таа заговара интересна теза. Тезата е интересна. И еден сега вид ограничен, интересна теза има таа. Сега, значи ако резимираме, падот на СДСМ е евидентен, они се во тотален. Ај предодиме на СДСМ, ај вака траекторијата Сакав да и Дуи да го поврзам Повери, тука. повери. Значи Дуи после толку години на терен е поразен од друга албанска политичка опција, која поинаку игра како коалицијски партнер со ВМРО ДПМН. Може би со Касами имаме изливи на повремени некои фрази кои би требало да се коригираат, затоа што Македонија не е иста како што била до пред изборната победа на новата коалиција. Работите се менуваат. Има сваќање дека таа Формула 1 на Зоран Заев која ја пушти да шиба попреку уставот и законите и така натаму, не може да оди. Ти води директно во зид. Целото општество го води во зид. Што би кажал за оваа траекторија? Чаир падна. Тето по втор пат. Кичево за прв пат после 20 години. Струга падна, мерковизмот е победен, а неуспех за гласање не достигна цензус во Гостивар, каде што се надеваа дека имат сигурна победа, не успеја да го анимират гласачкото тело да излезе и да гласа.
Дали тоа се видни знаци, аргументи, факти дека оваа политичка опција ДУИ и тобожната нивна коалиција имат сериозни проблеми во функционирањето? Оние имаат од поодамна, јас не сум ги следел толку длабоко внатрешните случувања во ДУИ, но имаат подолга историја на проблеми, особено во Чаир. Вакво крило, такво крило, како ги вика огнените, неогнените. Значи, постојано имаше еден бунт на бродот Баунти. Да. Ќе не однесе во новиот свет, ама овде сите ќе исподцркаме од скорбут и од тифус. Значи не може. Значи мора партијата да диши од напред. Некој политички скорбут или тифус се случи, ја мислам. Ова е метафора. Не, апсолутно збориме во метафори, нас ни личи како луѓе кои се бават со интелектуална работа, да зборуваме во метафори и тоа е убаво. А другата работа е што факторот меѓутие неизбежен. Храброст имаше човек да се спротивстави. Ако ние сме ги имале како двоец Артан Груби аут од државава, тоа е невлијателен веќе, со Али Ахмети сега го имаме меѓути кој навистина е очигледно јак на терен, знае да игра политички, знае да организира партија, знае да мобилизира. Напушти подпредседателско место во влада. Напушти функција, министерски ресор напушти во критичен момент, нели, пожари и така натаму. Свесен дека мора да се победи ДУИ. ДУИ е сега победена и што ќе се случува понатака не знам, но таа партија треба да се можеби реформира, да се трансформира или да се едноставно да се растури. Можеби е вишок. Времето ќе го покаже, ама дека убаво укажуваш, убаво им даваш три алтернативи, едната е погубна. А овие другите две се окей, нека се откажат. Тоа не би се случило само на ДУИ. На многу партии тоа им се случува или движења. ПАСОК во Грција е маргинализиран, СДСМ е пред исчезнување. Имате вие во Ирска партија која била главна, ја водела револуцијата и така натаму, станува небитна. Тоа се имаше во Шпанија, и во Италија, и во Франција. Плюс тоа, кај нас многу трагично тоа некако се сваќа. Еден куп млади албанци не го разбираат воопшто што збори Али Ахмети. Нити па мене како човек од 66 години, младиве веќе не ме разбираат. Значи тој генерацијски јас ќе се покажува сега се повеќе и повеќе на овие изборни циклуси. Поинаку гледаат на нешто. Ама вчера прочитав, мислам, во весникот кај што ти работиш во Нова Македонија, конгрес најавен во декември, страпете се рекол, ќе осменам раководството, ќе останам со нови кадри, ама јас ќе останам председател. Каква е таа реформа, ти само? Да видиме дали ќе остане тоа така. Секој сака, тоа е природен процес. Едниот кој ќе почне да паѓа од врвот, а паднал, веќе му скока, а други да му го земат тронот. Тоа е природно. Так. Ти спомна Чаир, чекај се да видам ја негде као да ми даде ти доста. Добро. Ме напумпа со бројки. Да те припремам, да те нахранам со многу слаб одзив. Имаше слаб одзив. Чаир е 14%. Збориме за вториот круг. Да. Еве го овде. Види, во Сарај 12. И Сарај, Газибават. очигледно, вториот круг е намален интерес да се гласа, ама кога ќе дојде да збориме за Орце и да докажеме или да не докажеме дека тоа е сепак голема победа, ќе видиш дека албански гласови има и во победата на Орце. Има. Ама вака сега да го фатиме малку СДСМ. Тоа не би можел математички навистина ќе дзирнеме па ќе видиме. Интересно се види тоа. Ај вака. Пред 3 месеца Филипч изјави: ние сме спремни за избори, ние ќе победиме на овие избори. Да. Испадна дека не е така. Ние сме спремни за предвремени избори во секое време. Очигледно и тоа не е така. Па и ДУИ викаше ќе одиме на парламентарни. Сега веќе безпредметен е после овие резултати. Него сакам да извлечам еден логичен заклучок. Сега после овој резултат не честита отворено јасно на конкурентот на победникот, кажува одма дека одзивот
излезноста била мала, а дека тие напредувале во одреден број на општини, а не е точно. Не, апсолутно не е точно. Од 16 општини што ги владеја, сега владеат 6. Да. Од големи средни е центар. Центар не е во најголемите, ама е во средно големи општини. Сите други се мали општини. Рецимо, едно знам го има Куманово, сите општини заедно немат жители, пресметував толку колку што има Куманово. И сега, не ми е јасно, ние ќе се реформираме, ама и тој, јас не давам оставка. Не. Ајде сега да видиме моралот, етиката, одговорноста тука, каде е во политичката сфера. Ги има или ги нема? Тоа мислам дека во моментов она што остана во СДСМ како некоја структура, раководство и така натаму е далеку од она да влезе во длабока анализа и да види што понатака. Тоа им се случи на американските демократи кога 2 пати изгуби од Буш. Они не можеа да простат дека еден Буш, за кој смета помладиот, дека е тотално неписмен, иначе пилот, авијатичар, со надпросечна интелигенција, ги тепа 2 пати, тоа убедливо. Го фаќа на тие лапсус гафови него, па веле дека сега што се случи? Значи, они има демократите се собра на една конвенција во Северна Каролина, таму имаат они доста јаки кандидати, и тоа го направија на Duke University. Ја се погоди баш таму. И тогаш зборев со Дейвид Брукс, он е колумнист во Нью Йорк Таймс. Што е проблемов околу? Неаме лидер, вика, во... Хајде да најдеме лидер. Значи, нема да ни лидер во Демократска партија кој ќе застане, тоа е да гласат. Проблем. Немаат лидер. Се има ли лидер во СДСМ? Се има ли лидер во СДСМ? Председателски изгубени па претходно. Самите СДСМовци бегат, па ја ти гарантирам дека Зорце гласале еден куп СДСМовци. Што се гледа по изборниот резултат. Меѓутоа Венко Филипче уште века ние имаме некои јаки општини и така, кои се тие јаки општини? Немат. Ги анализирам, немат, верувај ми. Општини, готови сте, партали ве направиле. И тоа е лошо од една страна. Ако сега ти играш фудбал, не можеш ни пријателска да одиграш со СДС, ќе ги напуниш со 10-0. Да. Чи нема партнер во ова. Некој друг ќе им го земе. И се како гледам лидерството. Најдов една слика од интернет. Ќе ја покажеме ние во графика, мислам, во емисијава. До Мицкоски бројот 54. До Филипче 6. До Апасиев 0. Апасиев вели победиле на изборите и дека се втора политичка сила. Како може да биде втора политичка сила, кога немат ни едно градоначалничко место и кога имат само 66 советници? Само да завршам. Али Ахмети бројката 4 до него, кај Меджити 9 и кај Максим Димитриевски кец. Па, не кажува ли ова каде моментално е капацитетот на лидерството во Македонија? Кај Христијан Мицкоски? Да. Кај луѓето во Вреди? И полека, со сите проблеми се обидува и знам, не беа нешто убедителни со советничките листи, ама за прв пат се позиционира со 44 советника и кај нив. Каде тука гледаме кај Апасиев лидерство или само гледаме некоја спинувана реторичка шема? Дури ни благодарам на гласовите што ги добија втор круг, а им ги дадоа СДСМ и ДУИ, некој си ги присвоија и веќе имат проблеми со СДСМ. Веќе имат проблеми. Така, не култура покажа. Јас него го следам уште од времето кога он беше Ленка. Значи, они излагаат тогаш како невладина група со Здравко Савевски. Здравко лично го запознав, ми беше интересен, борец за човекови права и така натаму. И до ден денес гледам како се развива. Он има симпатика одредена група во држава, не знам колку е тоа голема. Ама еве ги видовме, гласовите ги видовме. Меѓутоа он влезе во кампањава вулгарно до безвес. Во првиот круг се 30.659, се збориме за Скопје. Да. Толку е. Се овие 61 се додадени, еве ги се гледа од Каја Шукова, од Дуи, од Реджепи, кој ќе собереш 52 додади ги, еве ги.
Не, тоа е јасно е. Не сите, ама Јасно е. две третини. Мене ми е друга поентава. Да. Значи, ние како ќе го гледаме Апасиев? Како иден лидер на една голема партија или е уште човек кој знае да направи моментално да го сврти вниманието врз себе и само врз себе, значи и само врз себе, тука има известен егоцентризам кој мене не ми се допаѓа. Меѓутоа, он не решил ни еден проблем до сега политички. Значи, он нема влезено во реална политика. Апасиев. А една мисла Дали ме за следиш? вечерва ја спремивте, следам. Ајде. Вика вака, немој со егото да одиш далеку, го спомнати егото, ќе те се уреди некој со карактер. Хајде да видиме што му се случи сега. Тоа е. А се согласувам за егото што кажа. Тој можеби левица можеби ќе стане реално втора политичка опција, ќе видиме после овие избори како ќе одат. После овие избори Ја не сум сигурен. До пред година и пол сум ги поддржувал, не сум сигурен. па нема лева опција, тоа е проблем. Таму има голема диктатура празнина. на пролетаријатот во раководството, ова одговорно го кажува. Таму има напуштање на прекрасни момци, дадоа оставки. И ќе видиме сега што ќе се случи со, така да речам, новата звезда, ама Мецinović ја од поодамна го знам. И како ќе го состават однос со егоцентрикот Види, јас од она на што политиката го македонска. следев пред изборието, за мене е изненадување, само е тоа изненадување што Вреди ги тепаше Дуи, мислев дека ќе Да. биде можеби обратно, дека овие ќе остојат барем едно-две поише И градоначалници истражувањата ги промашија троа Вреди. Но Дава предност на Дуи. така и јас мислев, Да. ама еве се гледа дека е добро сработена коалицијата, на терен биле дисциплинирани, тоа е резултатот. Од сега почнува да се градат веќе политиките, не, Орце ќе го чисти Скопје и така натаму, има многу нефункционалности, значи има доста работа. Сега гледам се отвори одма, уште првиот ден Гаши ја отвори темата за изборно законодавство, измени во изборното законодавство. Ама мора. Па мора. Мора да го направи. Ама тоа треба да биде поврзано. Застарен е овој изборен законник. Па застарен не е само тоа застарено, немаме реални податоци Уште пред што 4 години ова го имам кажано, си имам залагано. Никако политичарите не сака да мене, ги исплаши тие отворени листи. Па не мора да одиме на Па отворени. добро, сега Па носе. не мора да одиме. Носе повторно чартер гласачи. Ви не неуспешно успели овој тоа? пат. Не. Ама не успешно затоа што овие имаат цифра. Да. Не, овие имаат стратешко размислување, значи Христијан Мицкоски, ВМРО, Вреди, стратешки размислувале, ги предвиделе работите и беа сигурни во себе. Не помогнаа ни чартерите, не помогнаа ни автобусите, ни колите. Ба тоа се правило порано, јас знам на времето кога СДС беше многу помоќен. И да видиме- Они од Турција носеле гласачи Да, и со да видиме автобуси. коректни. Ги нема на избори Има една список. слика со кичечани, 8 души со Бранко Црвенковски и не зборат ништо. Да. Не зборат не. Кажува дека разговарале и дека помогнавме, рекоа за Кичево на ВМРО. Не, они помогнале Добро, што за- мислиш, на таа себе во опција Кичево. сега е реална дека он може да се врати, Не, нели не, викат не. папата од Не, пензија не. ќе се врати. Не, дека тоа ја не никад не верувам било исто. успешно, него една се појави во Струга, Да. една се појави Во во Охрид. Кичево, Не, и во ја Охрид ги не гледам беше, да. резултатите, во Охрид, пардон, Охрид беше. во Охрид, и ја ги гледам резултатите, тоа е она максимата една слика 1000 зборови, инаку според тоа што председател кој од кога се повлече од јавниот живот, а бе уста нема отворено само за името се јави, застана на страната на овие кои го браниме името Република Македонија и не учествува никако во општествениот и јавниот и политичкиот живот, лично мислам дека е депласирано СДСМ да се крсти во него. Погрешна икона е. Погрешна икона за крстење. Во кого ќе се крсти СДСМ? Ти, Во моментов СДСМ ќе се крсти со лева рака, они сте тотално. јас кога ВМРО беше во проблеми, не се меша во Како беше казусите. конгресот последниот кај што Филипче нели беше избран? Се тоа покажа дека они не можат ни делегати да се овернат.
Ама не е проблемот само во тоа. Проблемот немаат доктрина, немаат политичка филозофија, од социјалдемократија нема с. Они во тоа имат проблем. А ќе се најде и лидер, ќе се врати и членство, можеби не во таков број или било што. Не. А они некако козметички се сака да се реформираат и лично мислам тоа е нивната грешка. Како не? Они имаат стратегија. Доктрина може би, ама стратегија имаат. Стратегијата се вика заевизам. Да, заевизмот е да продадеме. Они до сега ќе не пикне у Европа као компир. Да. Само таму да биде. И тоа е сега, они треба да го доиспорачаат. Не тоа. може. Не. Тоа е Во борбата моментот- да останам жив, нешто да туркам. Они должат. Они должат. Иди. Они си знаат кај должат. ВМРО во минатото било моќно, ама немало меѓународна поддршка. Сега ВМРО едно е моќно, реално, врз база и на легитимитет и на легални постапки во изборите председателски, парламентарни и локални, ама има и голема поддршка меѓународна. Има стратешки партнери САД, Велика Британија, Маđарска, еве и Турција се спрема. Многу му е јака позицијата на ВМРО да падне. Не можат. Тоа е завршено тоа. Ја и од Брисел сега ги гледам рефлексиите, Мицкоски беше јасен. Ние устав не менуваме за да уште еднаш останеме со празни раци, уште еднаш да ни дајете блокада и така натаму. И ја мислам ние тоа македонците треба да го поддржиме. Па сега по секоја цена во Европска унија па и не бива. Јас не обезглавени. сум член на ниедна партија, Па ја значи не неам, ама утрешната колумна, која ќе излезе во Нова Македонија, се вика малска финта со топка во дворот на фон дер Лајен. Од фон дер Лајен. Пошто ние умало, кога некој ни кинеше топки од лошите чичковци, Ајде. местевме топка, внатрен полна со камења и ќе ја наместиме чисто и кој ќе поројде, кој ќе ја рогне, ногана ја крши. Тоа е сега, ние тоа им го правиме. Значи им ја враќаме топката таму и им кажуваме дека ова што ни го правите нема врска со Копенхаген, критериуми и така натаму. И тоа ја го поддржувам. Апсолутно го поддржувам. Спомна колумна, спомна Нова Македонија, а ја некаде на почетокот реков дека не сум задоволен како се однесуваат определен број новинари и медиуми. Една мисла за нив, денеска сум расположен нешто се умисли да пласирам, ама бидејќи си ти прекален новинар, докажан новинар, од странство емисии си ни правил, анализи во Нова Македонија правите од кои, да ти кажам, ми се ежи во позитива мене кожата, како го браните македонизмот, името, културата, историјата. Мислам во четвртокот имавте, пише Нова Македонија, ама као да ми стоиш дека ти си ги пишувал тие работи. Кажувате за спинувањето на новинарите, како еуфемизми употребуваат, како ја намалуваат победата на коалицијата на ВМРО ДПМН, како спинуваат. И јас се согласувам со тоа и дека тоа е недолично и дека не им е прв пат. И ја избрав една мисла да ми ја прокоментираш. А се однесува повеќе за новинарите, ама немалку се однесува и за политичарите. Одредени новинари реков. Пред да збориш, дозволи им на зборовите да поминат низ овие три порти. На првата порта прашај се дали е вистина тоа што го збориш или пишуваш, исто е. На втората, дали е потребно. И на третата, дали е добро, доблесно, корисно. Да. Не мислиш дека нашите политичари во поголем број и нашите новинари во одреден број на одредени центри на моќ имат проблеми со овие три мисли. Една мисла трослојно представена. Проблем со вистината. Знаеш, тоа е не е важно кој го напишал, важно дека тоа што го напишал е Точно. точно Да. и има тежина. Да. Овие три порти се всушност една комплетна морална вертикала Да. на едно општество. Да. Ние како дел од јавноста, новинарите, ако не ја извадиме вистината или да ја представиме вистината, поставувајќи прашања и давајќи одговори, сме ја промашиле работата. Значи, ние сме јавноста. Политичарите одговараат пред јавноста. Затоа новинарите треба
да се таму кај што треба да се, да поставуваат прашања, да имаат пристап до информации. Тука има проблеми во агенцијата за пристап до до пристап до информација, има известна селективност до на што ние го бараме како материјал. Кога не се држиш до тие принципи, а во сите редакции мислам дека се закачени кодексот на новинарите, ама кој ќе дојат вакви критични моменти, тоа се заборава. Особено некој мисли дека е амнестиран од одговорност, да биде јавност и да представува јавноста, се прави штета. Се прави штета. Иако горе-доле мислам дека извештајот на ОПСЕ оцени позитивно медиумскиот простор, така генерално. Има и други позитивни оценки, ама сите се фаќаат за промените на уставот. Од сите тие 40 позиции што на брзина Не, зборам за ОПСЕ, прелиминарниот извештај. Пардон, ја мислам на ЕУ. На ЕУ е извештајот тоа е огромна работа. Меѓутоа таму исто има една квака која е многу интересна. Он ти вика во преамбулата, во ведниот дел, дека Македонија треба да ги почитува договорите со Грција и договорот за пријателство и соработка со Бугарија. Ама протоколите не се дел од тој многу јасно. Нашите лидери и државници тоа го кажуваат и мене ми е драго. Тоа за многу медиуми така ќе помине. Ние само треба да го поддржиме. Шлапај. Ајде се вратиме на бројки ве. Да се вратиме. Ти дадов мислам вако еден преглед прв круг Скопје. Види, ова што кажав мислава, ајде да видиме сега вака. Во неколку медиуми вака велат. Не велат победа на и тоа голема победа на Орци и на ВМРО ДПМН и на коалицијата, туку Амар Мециновиќ морална победа однел, бидејќи освоил 61.000 глас, а Орце не добил гласови од коалиционите партнери. Право, не е така. Орце напредуваше некои 4.000 гласа, а овој многу повеќе, некои си 30.000 гласа. Ама ајде да ги гледаме по општина. Ево од Шуто Ризери би одел. Во првиот круг Орци има 1700, во вториот 4355. Во Чаир, во првиот круг 2400, во вториот 5200. Ајде друга мешана општина, Бутел. Не, во Бутел има намалување за 900 гласа, поради излезеноста. Во Карпош победил велат Мециновиќ, не е точно. Орце освојува 13.408. Овој 13.391. Па не е победа сега. Значи немој да спенуваме. Значи, во овие 3-4 општини што ги кажа, се гледа дека помогнале, ама не доволно можеби. Ама можеме ли да молам објасним како да занемареме оваа разлика од 61.000 до 95.000? Тоа е една убедлива разлика. Прво го елиминира најголемиот противник од првиот круг, кој се очекуваше да биде СДСМ и Каја Шукова. Мециновиќ имаше повеќе неколку илјади и него го победува со голема разлика. Тоа е како сега збориме дека тоа не е победа? Те молам помогни ми тука. Тоа е голема разлика, да речеме во Њујорк овој Зохран Мамади има милиони нешто. Новиот Куомо има 800, значи 200.000 разлика и они викаат тоа е убедлива победа. А излезноста во Њујорк сега каква е со тие бројки? Тапа. Значи, еве тие демократијата. Тапа. Демократијата рекла да не е помалку од 30% кај нас во нашиот изборен закон, а некој сега на пиедестал кажува дека ова излезеност не била добра. Така да мислам не е коректно. Ова не е коректно. Партииве како ВМРО се посебно остручени во оваа област, значи толку напреднаа што гледај колку брзо резултати вадат ги пресметува. Имат јаки центри. Треба сега да не загрижи што центри. Има места како Жупа, како Мавро Ростуша и така натаму, па немаат гласачи, немаат избирачи. Луѓето се иселени. Иселени се. Во во минатиот циклус носев материјали, бевме една група обезбедување на фингерпринтовите од 12 луѓе и ги видов тие општини, мене ми паднаа. Треба да наоѓаме решение. Нема луѓе. Нема луѓе, да. Треба да се најде решение, што ќе правиме. Еве слушам дека владата припремила сега една стратегија и да видиме што ќе се случи. И ја очекувам подобрување. Не Бог знае од почеток колку големо, ама нека има правични чекори за млади, има некои ќе има тука доста закони ќе се носат, ми се чини
суштински за кратко време. Кога се договаравме за емисијата, рековме ќе збориме за некои феномени. Ево неважечките ливчиња. ПЕИС 3713 се рачуна првиот круг, бидејќи вториот круг е нецелосен. Па види се како. Стефче си ги присвојува 2000 и не знам колку во Околу 2000. Сите си ги присвојува за себе. Да. Јас сум ги проучувал, книги сум пишувал за тоа. Не. Кога ќе имаш појава на поголем квантум на неважечки ливчиња, имаш гласање, незадоволство на некоја опција и го поништува ливчево. Не му ги украле гласовите. Како знаеме? Се вака. Како се правдаме така? Например, доаѓа една бабичка од 90 години и има на едната страна е Стефчо, на другата страна е Сотир. Лукровски. Добро. И сега оваа вика не гласам за Стефчо, го прешкртува. Значи она дали гласала за Сотир? Не, она гласала со Чекай поништување на ливчево. Значи имаме тема за дискусија. Да, ама и тоа е гласање. Затоа што многу земји едва и да признаваат неважечки ливчиња. Значи они бараат решение. Самата изборна комисија во гласачките места се договараат што да прават. Они гледаат што помалку да има неважечки личиња, и тоа е израз на демократија. Да, ама сега со фингерпринтови не може така да штимат. Да. Порано се штима Не, 50.000 огромна бројка. Тоа е базен огромен. Ние немаме градови више со 50.000 гласачи, да ги изброиш на. Да. Така да некоректно е значи, да се треба да се види каде се тие неважечки, зошто се кажуваат за неважечки, да се направи добра анализа. Ќе имаме подобар резултат така. Ај сега да видиме стигнале промените или не стигнале. Ја велам дека е феномен на овие избори. Ја велам дека промените стигнале. Орце 57, Амар 36, знаеш колка е разлика? Па, ти се молам 21. 21. Тоа е многу. Со 3. Ама луѓе што реално ги гледаат работи. Без разлика дали не ни одговараат. Демократијата е 1%, нели? Или гласа во собрание. Да. 61. Ја извини, јас сум на власт. Јас сега го возам во возот. Тоа Али Ахмети не можеше овие 20 години да го свате никако. Дека демократијата е гласање и надгласување, а он тоа го сваќа секој пат како тортура врз малцинството. Па демократијата познава малцинство и мнозинство. Тоа не може малцинството да го малтретира мнозинството. По дефиниција, не го сваќаше он тоа. По дефиниција вика тоа ти е демократија, значи мнозинството ти е тортура, не е тортура. Тоа е владење на мнозинството, што се. Што тортура. Хрива, дали добивме промени со овие избори? СДСМ ги изгуби Валандово, Дојран, Дебарца, Демир Капија, Крушево, Пробишти, Просоман, Чучер, Сандево, Берово, Делчево. Но и поголемите, Струмица, Карпош, а дуи заедно Чаир, Струга, Сарај, Кичево. Какви промени се според тоа? Ако мене ме прашаш за Карпуш, е историска промена, затоа што Карпуш ВМРО го немал. Во локална го немала, во парламентарни 98 го имаше. Во локална го немал. Сега Стефчо ги дособирал гласовите на ВМРО и ВМРО, нели, така станувал градоначелник. Кажено, му помага ВМРО кога беше со ВМРО, му помага СДСМ кога беше со СДСМ. Да. Кога немаше печат и му помагаше Српската партија на Милитиш, мојот пријател. И молим лепо, добро бродеше, добро пливаше. Ама таа е промена сега. Сега треба да видиме како ВМРО која има централната власт, нели, која ќе владее со сите лостови на власта. Да. Ќе го одржи сега, ќе го развива Карпош. Карпош има нема да ме замериш, ја не би му давал примат на Карпош, ја на сите општини овде ставам. Тој го кажам како историски пример. Имаме пресврт. Ја таа лекција научив кога видов како се делат Крива Паланка на пример, останува бастион на СДСМ и тоа е феномен. Тоа е навистина феномен како и добро се развива Крива Паланка, како знаеш. успева. Океј, се гради, ја гледав. Не, океј, добро. Ама тоа е демократија, па не може ВМРО да победи сегде. Во Нова Македонија правевме еден пилот, ШТОС си правевме, не го објавивме тоа, останавме коректни, да не се мешавме во изборниот циклус. Вие бевте многу неутрални за изборите. Не сакавме го примитив тоа. Дури малку ме зачуди. Тоа е наш став, не влагаме у дневна политика како што, нели, другите дневни вестници влегуваат.
и ја запрашавме вештачката интелигенција. Чекај бе, кого да бираме ние за градоначалник на Скопје, неколку прашања. Вештачката интелигенција прагматично размислуваше и вели вака, од искуството, тоа веројатно Данела ја умешала прсти таму, дека е многу подобро Орце да биде избран затоа што централната власт и градоначалникот на Скопје ќе функционираат перфектно. Па види, ја не сум вештачка интелигенција, ама ја нешто слично размислувам. Ама гледаш, што ти вика Ја многу не се одберам од таа вештачка интелигенција, ама еве, одма да дадам коментар. Да. А зошто да не? Иако во ова година и половина, оваа власт, оваа владеачка гарнитура и коалиција покажаа дека се коректни кон сите. Да. Во оние две транши што беа од кредитот од Маđарска, на сите општини што аплицираа соодветно според програмите им дадоа. Така да, и тука лидерство покажа сега Кристијан Мицкоски. Тоа ќе биде проблем за изборното законодавство. Значи фискалната политика во Македонија треба да се Таму менува. има проблеми. Значи е премногу централизирана. Треба. Така што а и општиниве во главно се во загуба и чекаат владата да им ги покрие загубите, значи имаш тука политичко влијание и тоа треба да се се наштилува подобро. Па валјда нешто ја и чув дека работат во тој план. Не се работи, под полна пареја се работи. Да. Добро. А се дотакна прво ова да те прашам. Прегласувањето е во Гостивар, Врапчиште, Центар Жупа, Маврово и Ростуше. Вкупно има 126.919 гласачи. Но тамо може да се прегласува и прегласува. Во март ќе биде негде февруари, ама мене друго ми е интересно. Но никој не му текнува дека ако оваа бројка ја извадиме од бројката што излегле 880 колку илјади беа гласачи на овие избори, дека процентот ќе рипне на излезеност. Реално гледано. Реално, бидејќи овие се поништуваат, овие одат аут. Кога нив ќе ги намалиме, процентот на излезеност се зголемува, ама тоа не го дозволува единствениот избирачки список. Па што мислиш низ оваа призма за ДУИ, алијансите малку не ги чачнавме, не е лошо да поразговараме за нив. Види вака сега, в Гостивар успеале да изнесат 26.000. Во Врапчиште гласале 6.500, во Центар Жупа 1.500, во Маврово и Ростуше 3.000. Неуспешно. Таму кандидати беа на ДУИ на алијансите. Алијансите велам пошто е на села и на травари. Не ова неуспехот, да не успее своето гласачко тело да и симпатизери, членови да го мотивираш да излезе за глас. Па се тука има многу прашања. Да. Јас едно време кога пишував текстови колку жители има во Македонија и колку се албанци, користев една информација од УНХЦР, тоа е доста тајна информација, и ми кажа колку проценти има албанци. И ја опнав од дневник. 17-18. Со диаспората тогаш ми рекоа се толку. Ја кажувам отворено. Сега со сите можни реперкусии. Ама не, Македонија се iseli, се испразни. Да. Па не се iselија само Македонци, Струмица и така натаму. Да. За да отидеме таму, затворени кепенците, затворени. Што ќе мотивираш? Да. Сотир, што ќе мотивираш? Значи, мора да се влезе, да се среди таа работа, да се направи еден добар попис. Рекоа електронски попис ќе се прави, зошто да не? Електронски попис, да видиме, да не трошиме, да не арчиме пари џабе и да не правиме погрешни политики. Груби и османини го растурија пописот. Пописот е неверодостоен. Ама се надевам сега од него ти зависат многу работи, значи државни политики, све, локални политики. Малте не се зависи. Што ќе финансираме училишта и проекција празни седат училници, што правиме? Да, ќе направиме регионални училишта. Ќе финансираме во автобуси и за деца и така натаму, нешто да скокне квалитетот. Како еден вид заклучок. Знаеш што сакам да те прашам? Ако бидејќи ми остана ова, јас не ја познам толку добро, мислам дека интересна работа е. Кажи. Кочан има 32.000 регистрирани гласачи. Има добар одзив и покрај тоа што нели ја доживеа таа катастрофа и ние сите ја доживеавме таа катастрофа. Ние живееме со таа траума.
и овие избори всушност не може да избегнат од тоа, од таа, нели, атмосфера. ВМРО ги добива изборите. Епа, тоа е феноменот. Пишан ми е. Види, и тоа е феноменот. Го напаѓа сите опозициони фактори и медиумите. Нереално го напаѓа ВМРО за таа работа. Еве го избирачкото тело гласа за кандидатот на ВМРО, кој за мене е малку надпартиски, бидејќи тој е близок и со други партии, доктор, специјалист, прекрасно момче, потекло добро, фамилија, градско дете, све окей. И сега што правиме сега? Пази. Зае фотите со торби таму и имало, се делело од 14-та бригада во Славчо Стоименов, имало и во Централното градско поделјаче, поделиле некоја пара. Народот изгласа за кандидатот поддржан од ВМРО ДПМН и коалицијата. Што правиме сега? Сега колку е важно, ти преска спомна медиумите вака така и правеле, нели? Ама молчат и за ова. Тоа ти е, не, денеска најдов еден текст дека на Кочани му востоличија градоначелник, а не го избраа. Затоа те прашам, јас не го знам Кочани како, нели, како функционира во моментов, како пулсира. Еве да го користам тој избор, нели? Пулсира. Јас се надевам дека сега ова момче што е избрано таму ќе смогне сили и ќе добие поддршка од сите да почне нешто да враќа. Ќе му биде тешко, ама таква има харизма, таков карактер има, признат докторе, значи има и фаца, што рековме, камера го фаќа, искусен е, во Скопје работеше овде, па се врати во Кочани да помогне. Он е родител на повредено дете од ПУЛС. Ево, јас ќе го кажам тоа. Так. Лично мислам, тој и екипата што ја има таму, советниците, се прво треба да најдат амалгам како сега да не одат опозиција да се караат со овие независници што се и со СДСМ, иако таму независни се појаки од СДСМ, и за интерес на Кочани да дадат пример дека треба заеднички да работат. Зборев, ја не сакам се повторувам за групата Корка, алтернативна рок група од Кочани, што ја поддржувам и која направи добро овде во Скопје, во Каладарци, во Штип учествуваше на едни надпревари музички, а нивни член пејачката загина. И сиот приход они го даваа на семејството. И ја тогаш видов дека Кочани ќе живее. И еве изборите покажуваат. И јас сум љут на еден неделник, Фокус, кој мојот град го прогласи мртов град. Иако ставен у наводници, не се става. Ти си со колку годишно искуство, после таква несреќа не смееш да кажеш мртов град. Еве го, градот живее, градот гласа, градот изгласа, и релативно и апсолутно во мирна постапка изборна, не нарушени права избирачки, процес на гласање е окей, проба Заев да влезе со торбите, не успеа, и сега треба да одиме напред. Го ахеат. Треба напред. Те мора да се оди животот, не Кочани мора да ќе го прогласуваме мртов град. Мора да се турка животот, а она што треба, она што го очекуваат жртвите е правдата. И тоа сите ние го очекуваме. А не ли беше за очекување таму да победи кандидатот на СДСМ, кажи ми? Па не знам ти дали независниот, кој случајно го знам. Пази, го знам тоа дете. Па не ли требаше они да победат? Ма еве не победија. И се што да правиме? Ти благодарам на ова што... Тоа биди сигурен. И тоа, пази, ова од дистанца го кажувам не навивачки. Кандидатот они независниот Кобајаги, а поддржан од останатите, да речем, сите, бидејќи он нема шанса да добие 5500 гласа. Е другар на еден од моите синови на Александар. Ама реалноста е таа. Сите го поддржаа, не победи, а победи ВМРО ДПМН. Доктор Грозданов, 52,7. Видиш, се ги извадил. Крстевски, 42,3. 10% не е малку, а со солидна излезност, мислам дека е над 40 да, нешто. тука некаде. Кочани не го красе голема излезност. Никој пат не го красело, Бог знае колку голема. Па и Кочани испразнето. Сотир. Па и тоа, мада Виница е поиспразнета, кај Виница се бројките се малку поинакви. Добро, ја обично избегавам за Кочани да зборам, ама еве ти ме навлече некако, али ти благодарам. Хрива, ајме овој феномен да го видиме. Знам.
Не, 12 величанствени сум го крстил, 12 града ги владее, еве вака, Куманово знам, Битола ВМРО ДПМН, Тетово Вреди, Прилеп ВМРО ДПМН, Гази Баба ВМРО ДПМН, Нема Крабјанова ВМРО ДПМН, Аеродром ВМРО ДПМН, Чаир Вреди, Карпош ВМРО ДПМН, Кисела вода ВМРО ДПМН, Кичево ВМРО ДПМН, Охри ВМРО ДПМН, Струмица ВМРО. И овде ја додавам Струга, ако е независен, поддржан е сепак од ова, да не сме лицемери од оваа коалиција. Хлива, знаеш дека се ова градови од 98.000 гласачи до Струмица 54.000, ги зетов тие над 50.000 само. 12 величанствени во кои грандиозни, чисти косол за победи на ВМРО ДПМН и коалицијата, и сега ние ќе велиме ова не било победа. Ова била победа со дамка. Ајде, молам, коментирај ги овие моите 12 величанствени што сум ги нарекол. Која е таа дамка да ја бараш? Кога овие, како да кажем, ајде, булдужерски настапиле на избориве, собрале Стратегија, тактика, што можеле техника. да соберат во Порака? во една кампања која, добро, уште од почеток почнаа да фрлаат етнички бои, да навредуваат и така натаму. Видиш што е, треба да си голем бе во сите, особено во политиката. И ти си согласува со тоа. Како не? Како не? Излага Куомо вчера и му вика, ја ќе му помагам на овој Мамдани кој истресе таква глупост. Рече, јас сум прво муслиман, па сум по... Човек, ти си градоначелник на Њујорк. Кој те прашува што си Што ти си, муслиман? Значи, Млад напредна. неискусен. Но овој рече, Куомо е старбол, Еден од најпознатите... ќе му помагам Њујорк да го кренеме. Па ние тоа сакаме. Ќе му помагам на Орце да го кренеме бре Скопје. И не само Скопје. Ако сакаш да знаеш, ја така, добро, Орце немаше кој да го пречека. Ма заврши, да не заврши избориве. Ама ја така би го Сотир Лукровски пречекал во градоначалничката канцеларија, не да пишувам вакви Па соопштенија. тој извади денеска мафијаши, викал. Шиткал бел прашак. Ќут. Купуел гласови у нерези. Купуел гласови од ромите во... А зашто не е пријавено тоа? Зашто не, Чекај затоа сега. што не е така. Тоа, ама не, па сега, затоа што не пријавил, па треба да го Ајде да го понат. споредиме со однесувањето на Струмица. Ој дечкото што му откажаа љубов СДСМ, не го кандидира, победи ВМРО тамо, го пречека, дадоа рака, си направија мобет, му рече имам до незавршени проекти, те молам да ги завршиш, посвети им внимание и така над. Се види две парадигми, две матрици на примопредавање, на начекување, одење на стариот, да мирува малку, а новиот треба да седне и да работи. Да. Каде е тука подадената рака? Па нема, и тоа е жално. Значи, така не се гради политичка култура. Па, А, сега на крајот зафаќаш најбитното прашање да ти кажам. Ние си немаме доволна политичка култура, поточно политичките актери кои многу сакаат власт, а никако не знаат како да освојат, сега зборам за овие губитници. И многу си во право за политичката култура, продолжи да образлагаш. Политичка култура. Јас сега особено ги следам младите кои се негде максимум до 30 години, ги следам на Facebook нивните коментари на изборниот циклус. Има луѓе кои прв пат се гласале, нели, 18 години. И сакат да слушнат неговиот глас дека некој го есапи, вреди. Значи не е небитен, така? Да. Че он гласал за една опција, таа може би изгубила, друга победила, меѓутоа тој за кој гласа да речеме изгубил. Му пружа рака на победникот и рече овој, па треба да поддржиме, нели, гласачот. Тоа е таа политичка смисла. Инаку зошто ги правиме изборите? Да се испотепаме на крај. Па најголемата форма на Па демократија. гледа на што го дотераа Скопје. преслушаме, Нефункционален град. Да. Да не јадат глувци. Да. Па не може така. Тоа мора да функционира, мора да си оди таа политичка култура да се гради. Ива. Младиве тоа го бараат, навистина. Не сакаат бе да се иселат со сила. Има деца што сакаат тука да прават. Една слика. ВМРО било вакво, онакво, ама не чуди како гледав коментари по тие порталиве, како победуваат. Еве ја ќе им кажам, а сакам твој коментар. Направив прошетка по штабовите, по сликите, 80% млади деца во штабот на ВМРО ДПМН. Еве го одговорот.
тие во овие години наназад, после проблемите што ги имаа во партијата и околу партијата, ги привлекоа младите. Професори, научници, интелектуалци. Па еве пат како некој треба да се реновира, а мислам на ДУИ и на СДСМ. Твојот коментар, дали мислиш дека е ова вака е што кажувам, или ти може би имаш поинакво мислење? Во Македонија се стимулира тој тренд младите да влегуваат во политика, во Европа апсолутно не. Значи таму не ги интересира политика. Сега овде има и про и контра. Да збориме околу таа работа. Значи, дали ќе правиме партиски бройлери, кои утре само ќе ни гласаат, или ќе правиме партиски лидери, кои ќе знаат да решаваат проблеми, да креираат политики и така натаму. Значи, конкретно за сега имаме, нели, релативно млади лидери, градоначалници. Така, се млади. По 30 на 35-6 години. Тоа се и на партиите, и на партиите, со исклучок на Али. Тоа треба да го гледаме како голем потенцијал, како една додадена вредност, од они може да го фатат новото време. Промените брзо ќе доаѓаат. Каде испуштивме? Че Скопје се гради енормно, а ние не направивме ниту една населба која ќе биде, ќе го одрази новото време. Значи смарт сити што го викаат, значи паметни градови, области, стамбени блокови кои ќе штедат, средени со инфраструктура, кај што ќе се гаи една култура која ќе биде заразна за другите квартови. Значи, не е обратно. Не негативните примери нас сега да не е. Култура на живење. Култура на живење. Сосема си во право да ти кажам. И еве им полена работа на новите градоначалници. Тука ја гледам таа сила на младите, на младите луѓе во партија, а не како политичка кариера, како ухлебие. Седи тамо 8 сата негде кватила, од него немаш корист. Немаш. Апсолутно немаш никаква корист. Сега, полека би могле да завршуваме, ама пред завршиме една работа сакам да ти кажам. 65 години рок-н-рол и бит генерација ги напишав, а не ги издадов, нема спонзор. Ама овие години од пензијата тргав по некоја пара настрана и напролет доволен број квантум на пари ќе соберам, ќе ги издадам. Морам да ти кажам дека ти ќе си промоторот на тие книги или ќе ги спојам. Ово те подсетувам на муабетот кога музички икони ти го дава, ти ја дава книгата. А веќе се при крај и музички икони 2 и 3. Спремај се и за рецензии и за промоции. Практикувам ја. Ќе ми биде кеф. Да, ти благодарам. Практикувам, еве завршија изборите, се обиде еден пријател од левата страна на спектарот политички да ми замери, сум давал пораки во изборите, не е точно, еве завршија изборите, на секој мој гостин му велам вака. Те молам, по твоја оценка, дај порака за нашите и гледачи, и македонци, под македонци мислам све, албанци, турци, и да не ги бројам сите, ти што мислиш во поглед на јавниот живот, медиумите, политиката или било што, едноставно да остане како твоја порака за воиднина каде треба да биде нашиот фокус. Па те молам со неколку реченици, така некој завршно твое согледување. По твој избор. Тоа да го сублимираш е навистина тешко, но јас само ќе кажем дека на овие избори се појавија интересни кандидати, се појавија зрели луѓе, се појавија можни опции, алтернативни опции на големите партии. Имаше неколку независни кандидати кои размислува малку поинаку од дневната политика. Тоа морам да го кажам како квалитет. И дури едниот нели се понуди да биде во тимот на Орце. Така. И одма рекоа, овој бил бе про ВМРО, бе играл за нив. Па не го гледајте тоа само така, бе. Па и ако играл, он видел нешто зашто би одел во таа опција. И таа опција сега има шанса. ВМРО сега има шанса да ги креира политиките, да ги средува работите. Ова ѓубре, Орце од ноќаска или од утре ќе почне да го собира. Веќе го собира. Така? Значи, тоа е нештото. Понатака тоа треба да се развива. Има работи што мора да се поправат.
мора да се поправат. Ја тоа им стално им предлагам на некои од луѓе што ги познавам, а некои се кандидира за градоначалници. Во општините мора да се воведе функција омбудсман. Омбудсманот, Интересно. омбудсманот ќе ги штити На локално интересите ниво. на граѓаните визави општината. Тука се тие дупови и што поизлегува од тие дуповите, нели? Во пежоративна смисла, затоа што на крај можеме да бидеме издупени. Да ми прости речников, Факт. но тоа го гледаме. Омбудсманот ќе биде отворена канцеларија и ќе им кажува на општината, овој закон не ви чини. Така. Ова одлука не ви чини. Не е во интерес Предварително на ќе ги граѓаните. опоменува. Тоа не е голема работа, ние имаме една канцеларија на омбудсман централна и мислам дека се две Неколку локални. канцеларии има, да. А меѓутоа друго е ова на општинско ниво. Јас знам општества каде што сите општини имаат вакви Така. канцеларии. Значи тоа е нешто за што треба да се Предлог за размислува. размислување и за ширење на идејата, ти кажам, интерес. Па, ја мислам дека веќе после толку години практикување демократија, па и 300 глупости што ни се случувале во рамки на изборни процеси, и крв до колена ќе имало и не знам што. Еве, Се немаше. сеќаш ти, немаше, пенкалото реши, Да. одиме понатака, значи можеме да бидеме позрели, зошто да не? Зошто? Па не, и покажавме со овие избори. Така, ама треба за оние што гледаат сега у градинка, што јадат уште на лажичка кашичка од нели палента, за 10 години да имаат училиште, чист воздух, здрава вода и нема да си селуваат, бе. Да, тоа е најбитно. Па нема си Тоа селуваат. е. Па нема да имаме деца што ќе боледуваат од астма. Ние сме први, бе, у не знам у регионов, в Скопје. Зошто? Да. Дај тоа да го направиме. Тоа е моето И да се размислување. надеваме дека тоа веќе се прави и ќе се прави во следните 4 години. Да. Христо Ивановски, многу ти благодарам, за мене муабетот јас беше тебе. и полезен, И јас ти поставив прашање. Да, нешто одговорив, нешто не. Во следна прилика негде напролет, мислам ќе се сретнеме, ако не друго за овие работи, што ти кажав, а и зошто не пак да не бидеш гостин. Поштени гледачи, благодарам. тоа беше подкаст Радар. Се надевам дека го задржавме вашето внимание и поздрав до следната емисија.